Градежно-визуелна промена ќе доживее централната општинска зграда во општината Зрновци. По долги години финансиска немоќ, оваа општина сега истапува со значаен локален проект, кој ќе им одговори на наметнатите барања на времето во кое функционира оваа атрактивна рурална општина. Новиот проект, кој ќе значи имплементација на сериозни градежни активности надворешно, а особено интериерски, засекогаш ќе го смени ликот и функционалноста на познатата Зрновска сала. Некогаш најатрактивниот простор во источниот регион, место каде во 70-тите, 80-тите, па и раните 90-ти се случуваа најкултните народни забави, кино претстави, презентации и фестивали. Местото во кое гостуваа со највпечатливи настапи и најпознатите балкански ѕвезди. Сала во која за прв пат се проектираше кинокултурната дејност, приземниот дел каде што се случиле илјадници свадби и други веселби, со години наликуваше на руини. Сега ќе се менува и просторот и дејноста. Со 2 милиони и 700 илјади денари средства на Зрновската локална самоуправа, како и средства од UNDP преку проектот за зајакнување на општинските совети, што е поддржан од Швајцарската агенција за развој и соработка, наместо досегашната сала за игранки ќе се изградат простории на Центарот за социјални работи, Младински совет и Клубот на пензионери. Во моментов тече јавниот повик за пријавување на заинтересираните фирми, од кои ќе се собере изведувач на градежни работи. Рокот за пријавување е до 28 овој месец.